несовршено дело на природата. Секоја негова форма, секое движење, секој здив и допир во себе го носат пулсот на животот. И на оној совршен баланс, наречен здравје. Затоа, ние во Алкалоид сме посветени овој скапоцен подарок на природата, да се заштити и сочува. Ги споивме нашето знаење, искуство и откритија со несовремените технолошки процеси, создавајки производи кои ги исполнуваат највисоките стандарди за квалитет. Здравјето пред се. Алкалоид, Скопје. Искрено, Макс ТВ е спас. Кога има и фудбал и серија во исто време, ќе си стиснам овде снимање и можам серијата на раат да си ја гледам. Плюс програмиве имаат македонски превод. Види, и филмови, и серии. Дори и овие филмови од Макс ТВ видеотеката исто се со македонски превод. За мене, Милина. Зарем ова не е се што посакувавте? Земете Макс ТВ и гледајте повеќе од 80 канали со врвна слика, меѓу кои и HBO каналите со македонски превод 3 месеци бесплатно, а ексклузивно само на Макс ТВ со HBO пакетот ја добивате и бесплатната HBO Digital видеотека. Нарачајте веднаш и гледајте уште денес. T-Home. За урочени евра на 12 месеци, во зависност од износа добивате стимулативна годишна камата од 6 до 7%. Колку повеќе, толку подобро. Евроинс осигурување. Сите имаат минато. Ние имаме иднина. Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, ова емисијата во центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи ви имате право да ја знаете вистината. Во вечерашната емисија треба да одговориме на три поставени прашања, како прво, кој сака да гради споменик на Джемо Хаса во Гостивар, како второ, зошто треба да биде граден споменик на Джемо Хаса во Гостивар, и како трето, како албанците го доживуваат Джемо Хаса, ако за нас македонците, тој е големиот крвник на македонскиот народ и човекот кој е персонификација на таа поделба на Македонија на два дела по таа линија Групчин Подмолје. Нашиот гледач Ангел Иванов на фан клубот Васко Ефтов изреагира со прашањето како е возможно поменикот на Джемо Хаса пред 4 години да биде изграден тука во Стрет село на селото Симница, веднаш до џамијата и никој воопшто од македонските власти да реагира. Врз база на тоа негово пишување ние дојдовме тука во селото Симница и на лице место сакавме да снимеме за што всушност станува збор. Господине Иванов, веќе подолго време ми пишувате на клубот, зошто не одам во Симница и зошто не снимам каков е споменикот на Джемо Хаса? Што ви пречи тој споменик на Джемо Хаса во Симница? Знаете, светската историја одамна дефинирана. Јас секој ден гледам канал History и секој ден многу добро се знае кој играше со белите, кој играше со црните фигури во светската историја, па и во домашната или поточно во македонската историја. Мислите на Втората светска војна? На Втората светска војна. Джемо Хаса, значи за вас е дефинирана историска личност која била на погрешната страна во таа Втора светска војна, односно на страната на фашистите. Точно така, на страната на црните фигури кои до денес се памтат во светот, а треба да се памтат и кај нас. Джемо Хаса, по сите информации историски што постојат, се борел за голема Албанија. Точно така. И денес некој сака да му гради на тој човек споменик во Гостивар. Јас мислам дека е изграден во селото Симница и тоа одамна. Сега границата се поместува во Гостивар, а може би утре еден ден ќе се најде пред музеот на УЧК во Скопје. Бидејќи знаете, ако пред 2 години го струшивме споменикот во приватна куќа, во приватен двор на господинот Каро во Велес, споменикот на Тодор Александров, а овој споменик на Джемо Хаса стои 4 години во селото Симница, како вие тоа го толкувате? Кој двојни морални стандарди на македонска држава? Па знаете, јас тоа го доживувам многу лошо, бидејќи од собствени причини ние не можеме да направиме споменик на нашите во Карпалак. Нашиот споменик е од типот на А4 формат и не ни е дозволено, а ние сме демократски настроени и дозволуваме споменици на личности како што е Джемо Хаса. Во близината на тоа село Симница се наоѓа планината Буковик, кај што се водеше најголемата битка во Втората светска војна помеѓу балистите и партизаните. Да, има еден споменик кој речи си разрушен. Сте биле ли во последно време да го видите како личи тој споменик? Пред една недела поминав низ тој регион, низ тој дел и го видов
Тоа е навистина речиси уништен. И сега спомениците на партизаните ки ги уништуваме, да. Бистите по Прилеп или по Куманово во тие алеи на великаните се рушат, партизанските, да. А ние на Джемо Хаса треба гостивар да му градиме споменик. Каде е тука? Каде е тука логиката историска воопшто? Еве каде е логиката. Македонија е мојата татковина, Македонија е мојата држава. За нашите албанци, истата татковина е Македонија, но не и нивната држава. Тоа за нив е нивната територија. И мислам, затоа се однесува толку слободно. И мислите дека се уште тој дух на голема Албанија, преку овакви споменици на Джемо Хаса, живее во сништата на сите албанци во Македонија или на поголем дел од албанците? Тоа е за вас ништа, за мене е континуитет, бидејќи јас лично имав среќа да ги гледам демонстрациите во Тето во ноември 68-та година, гледавме што се случуваше 80-тите години, гледавме што се случуваше во Македонија 2001-ва и воопшто не е сон, тоа е континуитет на една голема амбиција која се вика Шкиперија Маде или во превод Голема Албанија. Селото Симница се наоѓа 15 километри северно од Гостивар. Тука живеат некаде околу 500 до 600 жители и тие пред 4 години собра околу 30 000 евра за да го изград споменикот на Джемо Хаса тука во центарот на селото, близо до самата джамија. Ова позади нас е споменикот на Джемо Хаса во центарот на селото Симница, односно неговото родно место. Станува збор за еден импозантен споменик, висок некаде околу 3,5 до 4 метри, изграден пред 4 години кој вреди некаде околу 30 000 евра. За мене Джемо Хаса е персонификација на поделена Македонија. Групчин подмолја линијата. Ова страна ја добиваат бугарите, таа страна на балистите на албанците. Тоа за мене е персонификација Джемо Хаса. Што е за вас персонификација Джемо Хаса? Борец за правата на албанците, а јас мислам дека ако борец зборите, за голема Албанија? Не, ако зборите за Джемо Хаса, мислам дека ќе најдете и доста постари македонци. Значи ќе најдете доста и неалбанци во таа територија кои живееле во тоа време. Не зборувам за колку ми го избегнувате одговорот. Значи јас велам, за мене Джемо Хаса е персонификација на албанскиот фашизам. И на борец за голема Албанија, а ви ми велите, да, ке најте... Вас така ве учили. Меѓутоа, јас ве прашувам уште една работа. Ако така ве учили, тврдам дека не е. Добро, зашто се борел Джемо Хаса? Се борел за личната слобода. Ама кој го затварал него? У време на окупација? Джемо Хаса... На српска окупација. Господине, рушити, во време на окупацијата 1941-1944 година, значи на Втората светска војна. Човекот нема, пред 1941 и 1945 се бунтувал... Ама ние говориме за 1941-1944. Значи не говориме за Српско, не говориме за Мара Бунева, говориме за Джемо Хаса и балистите 1941-1944 година. А кој, јас кој бил од 1941 до 1945, кој бил власт? Италијаните, били италијаните и германците. И јас ве прашувам, ако Джемо... Против кого се борил? Ако Джемо Хаса нема ни една борба против италијаните и против германците, кажете ми една борба. Една борба, еден загинат албанец од 1941 до 1944 година во борба против италијаните и против германците, кој се фашистичка власт во Македонија. Нема. Джемо Хаса се борел против партизаните, и тоа треба да го знаете. Да. Германците се повлекоат од Македонија на 16 ноември 44-та. Джемо Хаса се борел против партизаните поради идеологијата, а не поради етничката припадност. Значи, ова треба да го разјасниме. Значи, ако зборуваме за фронтална војна помеѓу антикомунистите и комунистите, односно партизаните, тоа е сосема друга работа. Јас ви зборувам за квалификациите кои се дават за ликот на Джемо Хаса, кој е Господин, погрешен. Рушити, сега, партизаните се борат за независна Македонија. Ако партизаните се борат за независна Македонија и се борат против Джемо Хаса, зашо се бори Джемо Хаса? За голема Албанија? И на таков човек сакате споменик да му направиме во Гостивар? Извино, тоа е некоректно. Зар не ви е срам пред крвта на македонците кои гинат во битката со Джемо Хаса, вие да барате споменик на Джемо Хаса? Е, добро, сега во тоа време доста крв на албанците се пролело. Јас мислам дека треба од кого? Да се треба се пролело. Треба да се па од разни страни. Сега зборуваме за еден период во дедо ми се борел територија за независна Македонија, не бил да. Комунист и се бореше во Кичево против Джемо Хаса. Што не е оспорено и треба да и се почитува. И ве барате се на Джемо Хаса споменик.
треба да се почитува и тоа што за што се борел дедови. Исто така што се почитува сега со проекти на владата со во музеј на антикомунистичката војна. Илјадници фигури се рехабилитират. Денес албанците сакаат да ги прават тие споредби помеѓу Иванчо Михајлов и Џемо Хаса и велат дека Иванчо Михајлов и Џемо Хаса се дел од таа поражена фашистичка структура во Втората светска војна, и едниот и другиот имат убиено македонци, а на Иванчо Михајлов ќе му се гради споменик во центарот на Скопје, а на Џемо Хаса нема да му се дозволи да биде изграден споменик во центарот на Гостивар. Значи, ако се постои, не дај Боже, споменик на Џемо Хаса во Гостивар, албанците тоа ќе го сваќаат како човек кој се борел за голема Албанија. Нормално. Македонците ќе го сваќаат како човек кој убивал македонци. Нормално. Или сме кратки во паметењето, или оно што се вели во обично во тоа во концентрационните логори го има, немојте да ми дозволите да заборават затоа што ќе го повторат. Дали повторно не се враќа? Тоа што било, 41-а, 44-а. Некои работи кои што требаше да бидат фрлени на будиштето на историјата. Ама изгледа, некои работи не се враќаат као бумерак. И добро, ако дојде некој албанец и ви речи, што се буните против Џемо Хаса? Па Џемо Хаса има убиено помалку македонци. Отколку шо има убиено Иванчо Михајлов на улиците во Софија, што би му одговориле како директор на Институтот за национална историја? Реков, тоа се замена на тези. Не може да се споредуваат Џемо Хаса и Иванчо Михајлов. И денес, кога некој сака да направи на некој начин знак нееднаквост помеѓу Џемо Хаса и Иванчо Михајлов, велејки дека всушност тоа олицетворение на таа поделба на Македонија по таа линија Групчин Подмолје, дали вие како историчар можете да направите таа споредба, бидејќи велат да, ако Џемо убивал македонци ги убивал како комунисти, исто што го правил Иванчо Михајлов. Џемо Хаса се залагаше за голема Албанија и секако дека ја штитеше таа идеја. Впрочем, тој бараше и сојузници за тоа, а такви најдобри сојузници доби во Третиот Рајх и во фашистичка Италија. Но кога остана сам, тој увиде дека и не може да ја оствари таа идеја, затоа што на теренот тоа што тој го пробовираше немаше практичен успех. Не можеме да го споредиме со Иванчо Михајлов, бидејќи идеите на Иванчо Михајлов се сосема други во однос на Џемо Хаса. Џемо Хаса се залагаше за голема Албанија. А Иванчо Михајлов имаше сосема други идеи. Тој се беше за Обединета Македонија. За Обединета Македонија, која подоцна ќе влезе во составот на Бугарија. На Бугарија. Денес во селото Симница живеат околу 600 жители. 600 жители од ова село живеат во градот Гостивар. Сите тие се безмалку едногласни во својата желба споменикот на Џемо Хаса да биде изграден во центарот на Гостивар. За нив Џемо Хаса е херојот, иако за поголем дел од македонскиот народ тој е всушност крвникот на македонскиот народ и човекот кој има прано големи зулуми во текот на таа Втора светска војна на просторот на Гостивар и на просторот на Кичево. Господин Атен, вие сте претседател на местната заедница во село Симница. Да. Ова е родното место на Џемо Хаса. Да. Тука некаде на 20 метри позади нас се споменикот негов изграда некаде пред 4 години. Така. Кој го гради, како е изграден? Од народот. Ова е го градил народот. Мислам албанскиот народ. Тука од населените село и ван село што се населени во Гостивар. И колку веќе ја споменуваха, доста грандиозен, околу 3,5 метри висок, до 4 велат некаде околу 30.000 евра. Негде 27-8.000 тука било. Која година го поставувате? Мислам да пред 3 години. И не ви правеа властите проблем? Ништо. До сега нема никакви реакции? До сега ништо нема. Ни противници, ни се жалил некој, нити па рекол некој зашто да се гради тука. Вие сакате Џемо Хаса да го видите во центарот на Гостивар? Па види сега. Цел народ, вака што слушам, се дигнал на ноги да се постави во Гостивар. Фамилијата на Џемо Хаса е тука во селото? Не. Имаше два сина, едниот во Австралија, кој во Австралија, едниот во Гостивар живи. Имаше варијанта дека може да биде кандидат и за градоначалник на Гостивар? Не. На последните избори? Не. Доаѓат во селото, учествувал при градбата? Да, учествувал, идет овде. Ако во Велес беше струшена бистата на Тодор Александров во дворот на господинот Каров, како ќе се чувствуваат албанците тука во селото ако дојде власта и ми го струши овој споменик на Џемо Хаса? Ќе прават ли проблеми? Не би требало ни таму да се руши ни па овде. Меѓутоа македонската држава смета дека Џемо Хаса се борел против Македонија дека не треба да има споменик. Ја тука мислам да сад во грешка.
и што е за вас Джемо Хаса, балист, фашист или херој? Па види сега тој по мене бил херој некој. Ама и балист. Ама бил и балист. И за голема Албанија се бора. И за голема Албанија. Сега ја толку ташно не знам, али тој бил еден борац. Како Али Ахмети нешто? Па слично така. Ама Али Ахмети е марксист-ленинист. Ово е антикомунист. Како ќе се карал, ќе се тепа? Времето си било такво и така се бориле тие. Денес најграѓанската албанска партија во Република Македонија, кој што самите себе се представуваат, а тоа е Нова демократија Нимер Салмани, на маса го става предлогот во центарот на Гостивар да биде изграден споменик на Джемо Хаса. Кои се мотивите Нимер Салмани, кои се мотивите на Сулейман Рушити и зошто всушност треба да биде изграден тој споменик на Джемо Хаса во центарот на Гостивар? Добро, може лично да ја прашам, баш да. Искрено сакам лично да ја прашам. Значи, Јукан Трчуловски ја бранеше македонската држава. Да. Направил тоа што направил Љуботен. Лежи 12 години во Хаг. Што мислите? Како ќе сватат албанците? Значи, човекот кој е бранил македонската држава, ако му направиме една улица или една биста во Љуботен, како ќе реагират албанците? Па, мислам дека Јохан Трчуловски е осуден од Хашкиот суд и јас не сум припадник на... Джемо Хаса е осуден од историјата. Од Малковски, од Малковски кој ја пишува сега енциклопедијата. Ама не Малковски, господине Рушити. Значи, германците, германците собраа храброст. И на 60 годишнината од Дено Д отидо и се поклонија и се откажа од фашизмот. Едисон албанците го величат Джемо Хаса кој бил фашист. Нема врска. Мислам дека албанците се генерално анти фашизмот и анти нацизмот и јас ви донесов еден значи факт и аргумент. Зашто се бори Джемо Хаса за голема Албанија? Јас ми се чини ни Джемо Хаса не знае зошто се бори. Меѓутоа, вака кога слушате Джемо Хаса, па Ванчо Михајлов, па не знам кој, испаѓа дека сите луѓе кои убивале македонски граѓани, од ова или од она причина, треба да бидат рехабилитирани денес. Тоа е несреќата наша. Тоа е нашата несреќа денеска. Зашто всушност се борел Джемо Хаса, тука нема воопшто историска дилема за голема Албанија, бидејќи тоа била сршти основата на тоа балистичко движење на просторот на Албанија, на просторот на Косово, на просторот на Западна Македонија. И на крајот на криштата, како на таков еден човек кој се бори за голема Албанија, треба да му биде изграден споменик во еден македонски град како што е Гостивар и на тој начин всушност нините генерации да им се кажува дека се оддава почит на еден човек кој всушност се борел за растурање на Република Македонија. Односот на германците и на германските архиви кон таа голема Албанија. Што може да се најде во тие архиви? Многу може да се најде во различните архиви. Сето тоа укажува дека Третиот Рајх имал интерес да создаде голема Албанија. Па впрочем тој го докажа тоа со капитулацијата на Италија, тој дозволи формирање на независна Албанија по принципот на независна држава Хрватска. И Джемо Хаса всушност беше впрегнат во тој проект на голема Албанија. Апсолутно германски документи тоа го потврдуваат. И затоа велам да пуштиме документите да зборуваат, емоциите да ги скратиме. Джемо Хаса бил фашист? Не, не. Джемо Хаса бил антикомуниста. Па, добре, и треба некои работи бил, да се Хитлер бил антикомуниста, па го викаме фашист. Да, ама Хитлер бил фашист, нацист, всушност бидејќи бил. Па Джемо Хаса бил колаборационист со фашистите, со германците. Джемо Хаса и германците беа иста структура во Западна Македонија. Е, па затоа викам дека вие сте учеле друга историја, а ние сме учеле друга историја. Ама една е, господин, решите историјата. Джемо Хаса е персонификација на поделба на Македонија, потрудам, на групчин подмоги. Ќе се потрудам да ви дообјаснам некои работи кои се од друга гледна точка. Е, добро, како вие го доживувате Джемо Хаса? Ко боре за права на албанците? Да. Ко боре за голема Албанија? Албанците така го доживуваат Джемо Хаса? Ко боре за голема Албанија? Не можеме сеа со ваквите поставености да зборуваме за едно време кое е друго. Значи, Джемо Хаса се бунтувал против српската окупација, против српските джандари. Джемо Хаса, ако биде рехабилитиран, дали тоа борците ќе го сватат ко голема неправда, да не употребам некој потежок збор за целата борба на партизаните 41-45 година во Македонија? Не како неправда, него како целосно
негирање на целата народно-ослободителната војна. Што е за вас Џемо Хаса? Кој е Џемо Хаса? Џемо Хаса е осуденик во Тетовскиот затвор за време на Кралската Југославија. Тој е бегунец од затворот и прибежиште наоѓа во Албанија. Кога се распаѓа тоа Кралство на Југославија, 41. 6. април? Да. Тој од Албанија се враќа во родниот крај, Турсо Богосливар. Тоа е селото Симница. Селото Симница. Што е за вас Џемо Хаса? Еден обичен джелат, кој што непредставетливо го нападјал милното население, измачувач, и што уше каква квалификација на еден таков човек може да се даде, кога своето действување го исполнил само живење во тоа време го исполнил само со здостовство. Тука во Симница на последните локални избори победи Руфи Османи со убедливо мнозинство на гласови споредба со Невзат Бејта. И денес пред Руфи Османи се наоѓа две дилеми. Ако е прифати иницијативата на пратеничката група на Нова демократија, односно Мимер Салмани, тогаш веројатно ќе дои повторно во судир со законот на Република Македонија. Ако не е прифати, тогаш веројатно ќе биде обвинет од албанците дека е предавник на албанските интереси во Гостивар. Кој е вашиот став? Наречиме, утре ќе биде кренат споменик во Гостивар на Џемо Хаса. Ке ги носите вашите деца, што ќе им речете? Ова е споменик на Џемо Хаса, човекот кој се борел за голема Албанија. И веројатно логички деца да ќе ги постават прашање, зашто му кревате споменик на Џемо Хаса, ако живееме во независна Македонија? Човекот се борел за една сосема друга држава. Кога ќе ги компарираме правата на албанците 41-45 со правата во Кралевина на Хрватска, на Србите, Хрватите и Словените, ќе компарираме дека колективните права на албанците во тоа време биле далеку поунапредени од гледна точка на јазик, знаме, индивидуални и колективни права, иако тие права се реализира во склоп на еден фашистички режим, што вие кажувате, створен од страна на Италија и на Германија. Господине Чеперенов, што всушност би сакале да славиме, ако во Гостивар, во центарот на Гостивар, поставиме биста на Џемо Хаса? Што би славеле тогаш? Џемо Хаса, ако се слави споменик на Џемо Хаса. Се постави прашањето што се слави? Тоа е прашање на почетокот. Што се слави? Голема Албанија? Што се слави? Дали со тоа ќе представува олицетворение на територијалните претензии јавно на човекот кој што во тоа време ја штител постојањето на таа голема Албанија во времето на нацизмот и фашизмот? И дали или денес... денеска ќе се бориме за, што велиме, мултиетничко општество, мултикултурно општество во кое што таквите идеи за големи држави ќе бидат фрлени на страна. Јас не можам поинако да го сватам, отколку како и денес повампирување на тие идеи за голема Албанија. Токму тоа, затоа што како што гледате и во другите држави се случува тие работи. Бугарија уште не може да излезе од сонот за Санстефанска Бугарија. Сите историски показатели покажува дека всушност тие балистички единици на Џемо Хаса биле на некој начин составен дел на таа голема СС дивизија Скендербег, која е формирана со помош на германските фашистички власти на просторот на Република Македонија и таа го покрива тој терен тамо некаде од Кичево до Метохија на Косово. Значи, таа СС дивизија Скендербег всушност е направена од германците, формирана од германците, германски офицери се на некој начин инструктори во функционирањето на таа СС дивизија Скендербег, која после првите битки со партизаните без малку не немаше воена вредност голема, колку што имаше повеќе политичко пропагандна. Таа Скендербег дивизија е растурена и разбиена во битките со партизаните. Да. Дури има германски извори кои велат дека се разочарани од ниското ниво на храброст, условно речено, на таа СС Скендербег дивизија. Тие германски документи кои што тоа го потврдува, фактички кажуваат големите очекувања на германците се распрснаа како сапунска сапунски балон, затоа што очекуваат дека тие на терен ке место нив ке војуваат и ке возможуваат без бирекол потешкоти и повлекување на германците. Но тоа не се случи. На германците им се случи губење на оружјето што им го дадоа, тие го носеа со себе, не се разоружуваат тие така, си заминуваат од СС, дезертираа СС Скендербег дивизијата, но не го оставаа оружјето. И на тој начин се создаде една ситуација да од дивизија се создаде полк, само еден мал полк, најжестоките поборници на германската политика, да можат понатака да продолжат со германците. И тие се повлекуваа, всушност, горе према Босна. Би се поклонили ли вие пред споменик на Џемо Хаса во Гостивар? Секако, да.
И што би им објаснили на децата еве? Ве прашам, па на вашите деца. Ве прашам пет пати, што би им рекле? Ова е Джемо Хаса, се бореше за човечки права и убиваше македонци. Ама каде, кој? Дајте ми еден факт дека убил Джемо Хаса, убил македонец, односно цивили. Значи Джемо Хаса, ако така ги поставиме работите, е всушност персонификација на таа линија Групчин Подмолје, односно да. Таа линија која е дели Македонија на два дела во време на фашизмот или 41-44 година, од таа страна на Групчин, што знаеме да кажеме денес, и од оваа страна на Групчин. Да. Значи, едната страна беше под во рамките на италијанската окупација, другата страна беше во рамките на Бугарија. Значи, во рамки на Италија, тоа е голема Албанија, тоа е, што персонифицира Джемо Хаса. Да, да. Джемо Хаса, у ствари, е човек кој што, несомнено дека за албанците е представува личност која што се борела за зачувување на оно што било постигнато со окупацијата од страна на Западна Македонија и на Косово. Голема Албанија. Значи, него... Джемо Хаса цело време се бори за Голема Албанија. Джемо Хаса се бори за одражување на таа голема ситуација Албанија. Која што постои во текот на војната. Голема Албанија. И затоа неговите акции се насочени против сите оние кои што настојуваат да го срушат тоа, а тоа беа комунистите, во најголем дел. Тоа беа да речеме единиците на народослобителната војска и партизанските одредини на Македонија. Дали всушност со најавата за можно градење на споменик на Джемо Хаса во центарот на Гостивар, кој треба да биде сместен во таа непосредна близина на споменикот на Чеде Филиповски даме, на некој начин се фрла пепел и се посипал со пепел целата таа војна од 41 до 44 година и целото тоа делување на македонските партизани, кој на крајот резултираше со изградба на таа независна Република Македонија. Другар Трајче, како борците гледат на овие најави за можна рехабилитација на Джемо Хаса? Сведоци сме дека во последни две години некако како во нашето општество да завладела некоја еуфорија, да се злосторниците, кои што безброј злосторства извршија во текот на народно-ослободителната војна против мирното население на Македонија, денеска да се наградуваат со изградба на нивни споменици. Мислите на Джемо Хаса? Па, во тоа не е изоставан ни Джемо Хасо. 93-та година некаде на Джемо Хаса во родното село во изграден споменик. Во Симница. Во Симница. Денеска се прави обид, како баш раскажувањата допирае до мене, се прави обид да се измести споменикот на Чеде Филиповски од площадот во Гостивар, да се на неговото место постави Джемо Хаса. Ја се прашам кој учесник во народно-ослободителната војна, да не речам и кој граѓани на оваа земја денеска, може да остане равнодушен на еден таков чин. Еден злосторник да биде награден со едно споменично негово одбележување и тоа во площадот во Гостивар. Ако германците се повлекоа на 16 ноември 44 година од територијата на Република Македонија, а ако е Тетово ослободено 19 ноември истата таа година, тога се постава клучното прашање со кого македонските партизани во тие три дена војува и воде битки на територијата на Западна Македонија, со балистите на Джемо Хаса кои всушност се боре за таа голема Албанија. Јутиме еден факт, а тоа е фактот дека на 16 ноември 44 година германците се повлекоат од Македонија. Некаде септември 43 година, италијаните капитулират и се повлекуваат од Македонија. Кичево, Гостивар, Дебар се ослободи некаде до 26 ноември. 10 дена партизаните со некого војуваат. Со кого? Со Джемо Хаса. Да. Значи, партизаните кои се борат за независна Македонија, војуваат против некој кој се бори против независна Македонија. А тоа е Джемо Хаса. Значи, Джемо Хаса се бори за голема Албанија. И ве се тука ми го величате. Дури мислам дека не ни верувате во тоа што го зборите. Него едноставно заради некакви политички поени го бавите Джемо Хаса од некој нафталин на историјата кај што го има сместено ко фашист. Мислам, сварно не може да разберам. Верувам и тоа длабоко во тоа што го кажувам. Целата работа е што вие сте прочитале некои книги кои имаат идеолошка позадина. Би цитирав германски извори сега. Значи не Георги Малковски, са би цитирав германски извори. Би сакал и јас да ме убедите во спротивното, би сакал и јас да имам од извори кои
еве ќе ги наречеме неутрални. Може ли да ги соопштам во емисијата, бидејќи тие извори ги имам, има одредени архиви германски кај што го пишат ова. Па и не би сакал дека ниту една конфликт нема помеѓу балистите и германците. Би сакал, не, би сакал се зборуваме за има британски извори кои велат дека нема ни еден конфликт помеѓу италијаните и балистите. А Джемо Хаса. Да, за Джемо, па Джемо е. Джемо е балист, Джемо е власта во Западна Македонија. Па сега значи нема конфликт со германците и со италијаните. Се бори против партизаните. Исто како Дража Михајловиќ. Ако навлеземе, значи под лавоко, мислам дека не можеме со едно интервју да ги разјасниме сите работи во тој период. Господине Димитриевски, вие ги проучувате германските архиви кои се за тој период 41-44 во Македонија. Да, точно е тоа. На 16 ноември се повлекол последниот германски војник, а на 19 ноември 44 година паѓа Тетово во раце на партизаните. Со кого војуваат партизаните? Овој интерегнум од три дена фактички означува продолжување на борбата во западниот дел на Македонија против балистичките формации. Значи, во тие три дена, кога се повлекуваат германците, партизаните всушност војуваат со балистите. Токму така. Силна формација се балистите во тој период? Во Тетово и во Гостивар не, али на Сува Гора да. За кој број на војници станува збор? Во литературата што ја среќаваме и она што го објавуваат нашите колеги, се различни бројките, но отприлика околу 15.000. Околу 15.000? Да. Тоа е таа Скендербек дивизија, која делува некад од Скендербек. Тоа се остатоци од таквата формацијска поставеност, бидејќи СС дивизијата Скендербек околу 6 месеци екзистираше. Негде од почетокот на мај, 44-та година до октомври 44-та година. Отприлика тука некаде се. Тоа е оној потек некаде од Кичева, па тамо горе до Метохија на Косово. Верно, точно е тоа, бидејќи СС Скендербек дивизија беше продолжување на Ханџар дивизијата во која што албанците партиципираа со свој полк и ги носеа фесовите исто како Ханџар дивизијата, што не им се бендисуваше многу кога ги носеа, се разбира. Тие обучени албанци од Ханџар дивизијата беа темелот на СС Скендербек дивизијата. Зошто СС, например? Што значи СС? Што е квалитативна разлика во однос на другата дивизија? Германците сакаат да го потенцираат тоа СС како верни подржувачи на германската политика. Значи на фашистичката германска... На фашистичката, токму затоа се вика СС. И некој би била обична дивизија. И тоа не одговара на некои денешни историчари да се рекогносира со тоа. Значи, всушност, балистите беа дел од таа фашистичка германска окупациона сила кога зборуваме за оваа информација, сосема сте во право, да. Ги гледате ли тие двојни стандарди, почитувани гледачи, ако пред две години македонската држава во дворното место на куќата на Карав, кој е бугараш по своите идеолошки определби, ја сруши бистата на Тодор Александров? Како е возможно тука, во селото Симница, пред джамијата, 4 години да биде зградена биста на Джемо Хаса и никој воопшто да не реагира да ја сруши? Што олицетворува господино Джемо Хаса? За мене тоа е всушност персонификација на таа поделба Групчин Подмолје и поделбата на Македонија на два дела, бугарски и голем албански дел. Значи и за мене и за сите други интелектуалци анализираме од таа гледна точка. Значи он се бореше за албанската кауза. За голема албанската кауза. Па јас би кажал не за голема албанската кауза, се бореше за каузата на етничката Албанија во тие територии во кои де факто по одредени критериуми тоа време албанците биле мнозинство. Што би рекол Мендох Тачи, не можете да очекувате ниту еден албанец да се откаже од идејата и од сонот за голема Албанија. Па јас не би кажал сонот за голема Албанија. Јас би направил адекватна прецизација. Значи, да бидеме поточни, сонот за етничка Албанија, кој е сон, реален сон, природен сон, но исто така имаме сон на етничка Македонија, имаме сон на етничка Бугарија, етничка Србија, но таквите само да завршам. Мегуто, таквите, не само да кажам. Само во Македонија. Денес се отвара прашањето на бисти на фашистите. Ванчо Михајлов во музеот на ВМРО, Джемо Хаса во Гостивар. Не му паѓа на памет на Хрвате да направат биста на Анте Павелич. Усташите се исто поразени во таа Втора светска војна. Хрватска прв пат прави после неколку века независна држава, исто кој што направиле албанците или кој што направиле или требал Ванче Михајлов со Македонија да направи независна држава. И на никој не му текнува. Единствено во ова проклето парче на држава, кое ништо не решило во изминатите 20 години, ќе остана само бистите да ги преме. И вклучително на Ванчо Михајлов и на Джемо Хаса. Искрено да ви кажам, ово прашање треба да го поставите на иницијаторите на ова идеја. Им го поставив. Да. Јас ви кажав и пред значи, ова средба, дека јас тоа го прифаќам како демократска иницијатива, како секоја друга иницијатива, но јас сум свесен, ако одбиете, ќе бидете предавник. Дека реално таа иницијатива не ќе може легално да се реализира.
дечи и законски нече може, но исто така и Бадинтерово мнозинство нече може да добиеме. Од македонците? Да, од македонците во Советот на Обшина Гостивар. Дали 60 години подосна во текот на таа 2001 година на територијата на Република Македонија, всушност војната се воеше помеѓу внуците на Джемо Хаса, односно палистите, и внуците на македонските партизани. Значи внуците денес на Джемо Хаса, кои беа поразени нивните дедовци пред 50 или 60 години, денес повторно клеваат глас и влад да се рехабилитира Джемо Хаса, односно да се рехабилитира таа идеја за голема Албанија. Е сега, тука доаѓаме до тоа, дали ќе го славиме оноа што пред 60 години беше осудено. Од историјата. Од историјата, од големите сили, од Обединените нации, од антихитлеровската коалиција која се бореше против тие сили и не им даде за право, затоа што веднаш по завршувањето на војната, тие творби како голема Албанија, како... Ја не сеќам дека патен французите го слават. Па нормално. А ние треба да славиме Джемо Хаса. Па еве и земјата, и хрватите исто. Сите тие творби, а да речеме во Србија исто така, Лјотич, Ачимович, тие творби веднаш беа осудени и беа растурени и беше воспоставена состојбата која што постои се 41 година. Значи, по таа логика, господине Чепреганов, Джемо Хаса повеќе треба се слави некаде во Тирана или кај уште постојат тие амбиции и апетити за голема Албанија отколку во Македонија, бидејќи човекот се бореше за еден дел на Македонија да биде одземен од Македонија, да биде приклонет кон голема Албанија. Тоа е неговата улога. Па мислам, не знам дали би го славели албанците затоа што и во Албанија се го води голема полемика околу односно оноа дали да ги слават комунистите, тоа е Енвер Ходжа и тие кои што ја ослободија Албанија од италијанската окупација, или да ги слават Бали Комбатаре, Байрактари и сите тие организации кои што се бореа за кралот. Дали 2001 година внуците на балистите и внуците на Джемо Хаса војува против внуците на партизаните таа 2001 година? Добро, сега кажете вие сметате дека припадниците на она се на некој начин реинкарнација на балистите? Па добро, се марксисти или ленинисти, по идеолошка нека основа, сигурно не се антикомунисти, меѓутоа се бора за истите идеали за кои се бори и Джемо Хаса. Кој? Голема Албанија. Па, Мендо Тачи пред три недели на македонска телевизија кажува дека никош албанци да не може да ги натерате да се откажат од Голема Албанија. Бевте до пред една година неговата партија. Делевте иста идеологија. Бевте кандидат негов за градоначалник на Гостивар. Ние сме свесни за сите регионални, локални, па и светски уредувања, свесни сме кај сакаме да бидеме. И тоа што ние го сакаме и го веруваме длабоко е ние да бидеме граѓани на една Европа, Македонија да биде дел, односно држава која ќе биде член на Европската Унија, на НАТО. И тоа е тоа. Ако можеме да правиме одредена историска пародија, ако Джемо Хаса бил антикомунист, ако Али Ахмети бил марксист-ленинист, дали е тогаш возможно 60 години подоцна, на исто место, да водат војна Али Ахмети како комунист и Джемо Хаса како антикомунист? Дали 2001 година во Македонија се бореа внуците на Джемо Хаса и внуците на партизаните? 40 или 50 години подоцна, от таа 41-44 година? Па не би кажал. Значи, во 2001 година се бореа разни прибадници на албанскиот народ во смисла на слоеви, во смисла на историска припадност. Едноставно, луѓето се уморија од празните обечања на албанските политичари и особено од големата негација на македонските политичари. И одеднаш сфатија може би да пробат преку востание да ги решат, значи, тие проблеми што ги има. Денеска може да констатираме дека целта на 2001 година дефинитивно не е реализирана. И всушност Джемо Хаса е почетоник гледачи таа парадигма како историјата се толкова различна од страна на албанците и македонците во рамки на Република Македонија и всушност колку подлабок одиме во таа историја, веројатно таа не прави многу подлабоки рани. Кога денес ги слушате сите овие формулации, Джемо Хаса не бил балист,
Джемо Хаса бил антикомунист, односно не бил фашист. Како вие тоа го толкувате? Битките што ги водеше со НОАВМ, битката на, на Беличица, погубувањето на дел од партизанскиот одред Кораб и така натаму, сето тоа говори дека тој само е како слуга на германците, односно предходно на италијаните, кои што го вооружија, го облекува и го ставија во своја служба. Значи, Джемо Хаса е дел од тие фашистички окупационни сили на Република Македонија, дали се нарекуваат италијани, дали се нарекуваат германци или подосно балисти. Ова го зборуваат германските документи. Сакале некој или не, нека повелат, нека ги прочитаат. И во оригинал, и оно што е во превод во моите томови објавено во Институтот за национална историја и во архивот на Македонија. Значи германците го третираат Джемо Хаса како дел од своите фашистички во наводници сили во Република Македонија. Не само него, туку и неговите придружници, сето она што го чини него, затоа што тој не сакаше да се издвои како посебен. Тој сакаше да биде лидер. Дали Джемо, кој е локално делувал во тој простор на Кичево, Гостевар и така натаму, всушност се на некој начин дел од таа СС дивизија Скендербек? Да, Джемо заедно со својата формација не можеше да делува изолирано. Тоа не го дозволува германците. Сакал тој или не, тој беше составен дел бидејќи на СС дивизијата Скендербек, бидејќи таа се протегаше просторно на голем простор. Цела Западна Македонија, дел од Косово па и Црна Гора. И секако дека контролата што ја правеше на тој простор, фактички го вклучуваше и просторот каде делуваше Джемо Хаса. Добре, им паднало ли на памет на германците? Дали им паднало на памет на германците да каже дека Хитлер не бил фашист, дека не бил луѓе? Не, значи, а прави тоа што Хитлер бил фашист и нацист. Значи, им паднало на памет ли на французите да го величат Патен? Им паднало ли на памет на сериозни држави да речеме да го прават тоа? Вие го прават србите со Дражо Михајлович, го правите вие со Джемо Хаса. Апсолутно сте аут од историските процеси. Историјата го има осудено тој период. Се знае кој биле луѓето на страна, кој биле... Па добро, Черчил да имаме, зошто треба ние да имаме табу теми? Господин Рушити, Черчил бил исто антикомунист. Која е Мара Бунева? Черчил бил исто антикомунист, така? Да. Рузвел бил исто антикомунист. Па тие го осудија Джемо Хаса. Не го осудија. Дајте ми... Джемо Хаса бил на страна на фашистите. Дајте ми еден документ кај што Джемо Хаса е осуден или најдете... Не, политички осуден, бил на страна на фашистите. Фашизмот е осуден токму од тие луѓе. Тоа ви велам, не бил фашист, не бил нацист. Е, што бил? Тоа ви велам. Партизан ли ке испадни Джемо Хаса? Како почавте да ги правите работи, да ќе испадни Джемо Хаса партизан? Па не може да биде или партизан или фашист. Е, па што може да биде? Па може да биде некој човек кој се бори за правата на луѓето во регионот кај што живее. А тоа значи голема Албанија. Па сега вие зборувате во 2010 година, сакате да по поставености на 2010 година да ги објаснувате историските случувања. А дали бил Джемо балист или Бали Комптар? Бил. Која идејата на балистите? Голема Албанија. Па, зашто тоа го негирате? Најдете ми еден документ кај што е така. Тоа британците и британските извори што вие ги имате истражувано го кажуваат. Да, на пример, ајде, можеме ние да збориме произволно сега сите, меѓутоа во единиците на нови помсен огеле и британски офицери кои што биле со главниот штаб на нови пом и ја следат ситуацијата во Македонија. Си праќате извештај до Foreign Office-от, да, до нивните служби. На пример, може да се постави прашање, зошто британците не испратиле воени мисии кај Джемо? Ако бил антикомунист. Ако бил човек кој што се бори против единиците, кој се бори против нацизмот и фашизмот. Затоа што британските, има и американците, испраќаат воени мисии кај сите оние сили, вооружени сили, кои што се спротиставуваат на фашистичката и нацистичките окупација. Тоа е случајот и во Србија, односно и Држа Михајловиќ имате. Во еден период се содражува, ко гледа дека Држа веќе прави одредени коалиции со германците. До 43-та се содражува, од американците се до крајот на војната, британците се до крајот на декември 43-та година со Држа Михајловиќ. Подоцна од Сотито. Да, после се префрлаат од... Мегито, ке Джемо Хаса, веројатно цело време нема британска мисија и британска некоја соработка. Нема. Нема, значи, класично фашистичка организација. Затоа што самите британци, кои што престојуваат во Македонија, во своите извести изборуваат дека се постојано изложени на напади од, како што велат они, хуните
и албанските реакционери, кои велат дека работат заедно. Мислите, хуните на германците? Хуните, британците ги именуваат како... Германците ги именуваат како хуни. Значи германците и балистите. И, да. Или Джемо Хаса. Сите, они е доброволци, кои што се спортисти. Заеднички действуваат против единиците на Нов и Пом. И тоа го пишуваат британците. Тоа го пишуваат британците во своите извештаи и тоа они кажуваат дека Макдоналдс, например, кажува дека поголеми проблеми имаме од албанските реакционери, од албанските сили кои што не напаѓаат отколку од германците. Дури има еден случај кога се известува дека таков значи бил теророт од страна на албанските сили што некои македонци барале заштита од германците, да бидат заштитени од германците. Може да ти да се замислите колку е ниво на терор. Во таква ситуација каде се оди да се бара заштита. Еве све да ви верам. Значи, во Втората светска војна има многу јасна поделба. Едните биле на страната на Хитлер и на фашизмот, едните биле на страната на ова ослободителна коалиција, која не е антикомунистична. Черчил бил сталинист, или што? Не. Едните... Со таквата логика. Не, вие сакате математички 1 плюс 1, па минус 2, па не е така. Ама вие не ме дослушувате. Значи, велам, на едната страна се силите на Оската, Јапонија, Италија, Германија, или таа фашистичка коалиција. На другата страна е антифашистичката коалиција, која не е комунистичка. Туку се Рузвелт, Черчил и Сталин. Значи, тие се против фашизмот. Каде е Джемо Хаса? Джемо Хаса е на страна на фашистите? Сигурно не е на страната на Черчил, Сталин и Рузвелт. Со ваквата анализа, вие и Черчил и Рузвелт го ставате во местото на Сталин. Истото јас можам да го тврдам, со тоа што вие на ваков начин на црно-бело размислување. Па биле на иста страна и се бореле против фашизмот. Па не биле, јас тоа го тврдам. И ми кој се договарал на Јалта? Вие не сме се договарале. Не. Зборувам за Джемо. Рузвелт се договарале. Зборувам за Джемо дека не бил на истата страна. Джемо бил на страна со германците и со италијаните. Зошто тогаш ни еден евреин не е против? А можете, ама имале убиен албанец, имале битка помеѓу албанците и италијаните и германците? Нема. Била 4 години. Имало битка помеѓу партизаните кои што представувале левата комунистичката идеологија, во која партизаните представувале антифашистичка структура. Дел од антифашистичка коалиција биле партизаните. После тоа се докажа дека имале и, што се вика на англиски, hidden agenda, дека под тоа било нешто друго скриено. Има една интересна приказна, тоа е дека партијата Нимер Салмани Нова демократија размислувала на ланските локални избори за свој кандидат за градоначалник во градот Гостивар да го предложи синот на Джемо Хаса. Нова демократија и Нимер Салмани, или представниците на Нова демократија кои го стават на маса овој предлог, кажуваат две тези. Првата теза дека Руфи Османи тоа го ветувал во изборната кампања, дека ќе гради споменик на Джемо Хаса, и втората теза дека имало договор со вас, вие да го понудите тој предлог уште пред изборите, бидејќи во спротивно Нова демократија ќе го истакнела синот на Джемо Хаса како нивни кандидат за градоначалник на Гостивар. Дека со нивните гласови вие сте победиле всушност во Гостивар. Тоа се двете тези со кои ве обвинуваат и велат Руфи Османи мора да го прифати тој предлог, ако не го прифати ќе биде предавник на албанските интереси. Тие може би манипулираат со таквите работи, но постојат видео снимки од тоа што Руфи Османи обечал во текот на кампањата. Јас не сум го обечал тоа. Бидејќи јас сум свесен дека тоа правно, политички, не ќе може да се реализира. Првата работа, втората работа, иако тие би го кандидирале синот на Джем Хаса, јас ви гарантирам дека он би добил помалку гласови отколку што доби Нова демократија во Советот на Општина Гостивар. Тие како партија немат ни еден советник и е стварна нивни размислувања, предрасуди што тие ги имат. Јас знам дека тие со овој потез сака да му се реваншират на Руфи Османи за една констатација дека Нова демократија во суштина е еден дериват на една политичка партија која ќе ја има судбината на партијата на Васил Тупурковски. Останете со нас и по рекламите. Опростете финалето на нашето вечерашно досие на тема кој сака да гради споменик на Джемо Хаса во Гостивар. СП Маркет. Семена приказна.
Не можете ни да замислите што се може да си дозволите ако ја користите електричната енергија разумно. Евана Македонија. Секогаш тука за вас. За орочени евра на 12 месеци, во зависност од износа добивате стимулативна годишна камата од 6 до 7%. Колку повеќе, толку подобро. Евроинс осигурување. Сите имаат минато. Ние имаме иднина. Веројатно ќе се поставите прашањето зошто оваа емисија нема викнато и вклучено албански историчари од една едноставна причина. Историчарот Веби Џемели не сакаше да говори на македонски јазик, а според моите стандарди во оваа емисија може да гостуваат луѓе кои се дел од македонскиот естаблишмент, дел од македонската интелектуална јавност кои говорат само на македонски јазик, бидејќи тој е официјалниот јазик на оваа држава, и вториот е професорот Фезула Шабани, кој го откажа тоа наше веќе закажано интервју на Штуловиот факултет. Што вие лично мислите за Џемо Хаса? Јас лично мислам дека Џемо Хаса се борел за албанската кауза во таа констелација на односи кои постоеле 41 и 45 година и во однос на проектот за слична кауза, за слична кауза вие се борите кој Џемо Хаса? Имате некоја сличност политичка? Па не би кажал. Констелацијата на нешта е сосема различита. 41-45, де факто Џемо Хаса беше командант на Бали Комтар како воена формација. Како дел од СС дивизијата Скендербек. Значи, како дел од една фашистичка СС дивизија. Значи, тие беа во страна на поразените. Да, од дел фашистите. Значи, сигурно, ние тоа не можеме да го негираме, како што и ВМРО во тоа време беше, значи, дел на истата формација. Така ли е? Добро, Ванче Михайлов седеше мирен во Загреб, таму пиеше кафе. Независно од тоа, значи... Може би некој конјек или некој пиво, ама Џемо Хаса праеше зулум и во Западна Македонија. Џемо Хаса, да, значи се бореше за оваа кауза, може би неговите, значи дел од неговата војска сигурно може би правили такви работи, како што правили значи и другите војски кои делува во тоа време. Што е за вас Џемо Хаса? Еден обичен джелат. Јас сум Васко Ефтов, вечера по четвртини гледачи го проследите нашето телевизиско досие на тема кој сака да гради споменик на Џемо Хаса во Гостивар. Гледајте репризат утре некаде после 17 часот на канал 5 Plus телевизија. Гледате оваа емисија како и останатите емисии од овој циклус емисии во центар во архивите на Макс ТВ, а ние се гледаме иниот петок во истото ова време. Пријатно вечер Македонио, каде и да си, а ние тоа ви го посакуваме од овде, од родното место на Џемо Хаса, селото Сибница во близината на Гостивар.